Омикрон косини земјава. Бројките на ново заразени вртоглаво се зголемуваат секојдневно. Поради се поголемиот број случаи и изолации, еден од предлозите на Комисијата за заштита од заразни болести ќе биде да се намали изолацијата на заразените од 10 на 7 дена. За рестриктивни мерки доцна, сметаат дел од лекарите, бидејќи тие требало да бидат воведени пред празниците. Сега новиот со е премногу проширен, па дополнителни мерки не би имале никаков ефект. Се случи во светот од многу тестирања на контакти и ставање во изолација да нема кој да работи. Замислете се вие, ако ја затворите болницата, не ви треба ковид. Поопасно е кога не работи болница или амбулантите кои сега се на удар. Така да, навистина, прашање дали треба тестирање на контакти, треба само оние што имаат симптоми. Бројот на заразени е многу поголем од официјалните бројки, бидејќи брзите антигени тестови кои ги купуваат граѓаните во аптеките и искривија сликата за колку е проширен сојот во земјава. Но позитивната вест, според дел од лекарите, е што нема притисок врз болниците, односно заразените со омикрон поминуваат со полесна клиничка слика, па нема поголеми потреби за хоспитализација. Вакцините помогнаа да се спречи тешката клиничка слика и смртниот исход од сите варианти на вирусот, вели доктор Злате Мехмедовиќ во емисијата 25 минути на телевизија 24. Вакцините исклучително многу помогнаа во процесот на спречување на тешката симптоматологија и смртните исходи кај посебно кај варијантите кои што се појавија. И тоа го гледаме со последната варијанта омикрон. Иако се зборува за податоци кои што се премногу рано да се толкуваат, може да се каже дека во основа клетошниот имунитет кој што е создаден како резултат на прележување на болеста и на вакцинирањето нудат сосема добра квалитетна заштита во однос на тешките клинички форми на болеста и смртниот исход. По новогодишните празници надлежните регистрираа нагло зголемување на бројот на новозаболени. Според последните информации, бројот на активни случаи во земјава надмина 10.000, но со ова темпо на ширење на вирусот, докторите се оптимисти дека во 2022 година ќе биде крај на пандемијата, бидејќи според нивните проценки нема да се појави по заразен сој од омикрон.